Можеш да глумиш лудило и да бидеш препотентен на говорница колку сакаш. За целата таа ароганција, зад навредите и театарот што го гледаме на седниците на Советот, се крие една многу потемна, но од друга страна и многу појасна слика. Прво, лагата 72 часа, чисто Скопје. Поминаа над 172 дена од таа нивна наводна нова ера, а Скопје е повторно затрупано во ѓубре и претворено во еколошка депонија. Второ, тендери и милиони за омилените пулени. Додека скопјани се гушат во смет, ти тераш бизниси и ѝ даваш 10 милиони евра на истата фирма со која имаше разработено тендерски шеми во Кисела Вода, сега ни ја донесе и во град Скопје. Трето, унгарски шеми со автобусите. Целта е проѕирна, да се избере унгарската Електробус Икарус и да се тераат бизниси со луѓе блиски до режимот на Орбан. Четврто, китење со туѓи перја за лична самопромоција. Сега се правиш народен човек и се фалиш со мостот Михајло Апостолски и трасата низ Керамидница. Вистината е дека 4 години заедно со ВМРО-ДПМНЕ свесно го блокиравте овој проект на СДСМ преку советите.